Консолидација, враќање на угледот, поддршката и победите на СДСМ, најавува новата заменик председателка Фани Карамфилова Пановска. Откако социјалдемократите на вчерашниот конгрес ја дадоа довербата, таа во обраќањето пред делегатите во работниот дел, кој беше затворен за медиумите, посочила дека за неа клучно ќе биде враќањето на довербата на слободоумните граѓани, соопштија од СДСМ. Во ова според неа се поривот и подготвеноста да ја прифати функцијата. Имајќи ги предвид сите предизвици, а особено оној за мене клучен и суштински, а тоа е враќањето на довербата кон СДСМ од страна на слободумните граѓани на кои вредносната оска на социјалдемократијата им е блиска, а кои во изминатиот период се разочараа од СДСМ и се чувствуваат изневерено. Нив мора да ги вратиме. Коментирајќи го вчерашниот избор на СДСМ, премиерот Мицковски изрази разочараност од новото раководство, а во новите лица кажа дека не гледа конструктивна опозиција. Предстојните локални избори според Мицковски ќе бидат тест за новото раководство на социјалдемократите. Членовите на конгресот или како да ги наречам на општинските организации на СДСМ се избрал раководство какво што заслужуваат. Не сум импресиониран од ова раководство, напротив, сум разочаран затоа што ценам дека овие луѓе не може да бидат конструктивна опозиција и додадена вредност на политичката сцена кај нас. И дека ќе проложат со ние конструкции, измислици, ниски страсти, навреди дневни, политички, и тоа е што е. Толика за 10 месеци од денеска ќе имаме веќе кампања за локалните избори и ќе видиме дали ова ново раководство ќе понуди нешто ново. Карамфилова Пановска беше избрана на предлог на партискиот лидер Венко Филипче, а доаѓа на местото на актуелната пратеничка Сања Лукаревска. Таа долги години е активна во граѓанскиот сектор, а беше и директорка на фондацијата Отворено општество. Покрај заменичка на председателот, социјалдемократите на 30-тиот конгрес ги избраа и новиот централен и надзорен одбор, а до крајот на неделава се очекува да биде избрано и целото ново раководство на партијата.